lijepa, dragi drugarčinja, i ova sezona во третите делови на нашите звезди приказни, ја заветувам дека читачката дружина продолжува да работи со полна пара. Некогаш ќе ни прераскажуваат познати личности, некогаш ќе прераскажуваме самите ние, а многу пати ќе пееме, бидејќи кој пее зло не виси, а со музика животот е секогаш полна. Но денеска нема да пееме, како што ви кажав, читачката дружина има задача денеска да ви ја представи најстарата колекција која јас ја поседувам во мојата приватна библиотека. Тоа се мојата колекција од 6 сликовници кои што ги добив во 1973 година. Значи се стари некаде 38 години и до пред некоја година беа речиси како нови, бидејќи јас имав обичај и навика многу да ги чувам моите стиковници, моите книгички и моите драги нешта од моето детство. Еве таа колекција, принцези, слушајте внимателно, следете го се тоа. Значи, ако камерата тоа го евидентира, може би ќе забележите дека тие се на онај поранешен српско-хрватски јазик кој денеска не постои, денеска има српски и хрватски и тие се многу различни еден од друг. Значи, тоа е колекција од 6 приказки, 6 сликовници кои што ние ќе ги разработиме во секоја емисија. Поентата на муабетот ни е следна. Книгата, сликовницата и било кој пишан збор има барем 3 причини поради кои треба да ја дружите и да бидете со нејзе како прво. Еве, ако сакате веќе да ви ги кажам тие 3 причини, првата е: книгата може секогаш да ви биде најдобар и незаменлив пријател. Понатаму, со книгата бесплатно можете да го пропатувате целиот свет. И третата причина не треба и да ви ја кажам. Со книгите можете континуирано да го надградувате вашето познавање, вашата фантазија, вашиот интелект и вашата способност да умеете да се најдете во многу ситуации, каде и да се најдете. А ако тоа го правите од дете, тогаш на вистина сте вложиле многу во вашата едукација. Е сега, која од принцезите ќе ја одбере првата за денеска? Ајде, нека биде првата. Ајде на роден ден се вика првата за една дадичка Мила, која што тука на насловната страна ги отпакува подароците кои што ги добила за нејзиниот роден ден. Еве, вие ќе слушате внимателно, значи ова беа сликовници како што пишува за гледање, за мирисање и за допир. И на секоја страничка на овие сликовници, каде е да протриевте со прстите, тоа делче мирисаше. Значи, мирисаа парфемите, мирисаа подароците, мирисаше си до пред некоја година. За жал, јас не можев да го задржам мирисот, но ги зачував мир и ќе верувам дека моите керки ќе ги чуваат со нивните керки во иднина да ги предадат вакви здрави какви што се и ден денеска. Сега вие слушајте ме внимателно да видиме како Мила поминала со нејзиното друштво на роден ден. Бели бака, денешниот ден не е како сите останат. Денеска е роденденот на Мила и тоа мора да се прослави. Мајка ѝ и дозволи да ги повика најдобрите другари и другарки. Врррр! Еве веќе некој звони на звончето. А Мила нестрпливо ги гледа низ прозорецот како во колона еден по еден доаѓаат нејзините другарчиња. Потоа вратата се отвори и влезе друштвото на Мила. Додека од сите страни ечеше гласно: «Среќен ти роден ден, Мила!» А Зора и го предаде на Мила големиот букет со цвеќе. Еве го тој букет со цвеќе кој многу, многу долги години мирисаше и јас секогаш се навраќав со огромна радост на тој опоен мирис од големиот букет кој Зоран и го подарил на Мила. Забавата беше во полн ек. Имаше тука и бомбони, и колачи, и лимонади. Од се по нешто, што ти душа сака. Секако, дека и сите добија по едно големо парче од роденденската торта на Мила.
Ах, само да знаете, мои принцеси, колко убаво на чоколадо, на свежа чоколадо ми литаше тортата на Мила, токму овде, кога јас бев малечка како вас. Но не знам дали вие можете да го почувствувате се уште тој мирис. Се би дала да го вратам назад, особено бидејќи тоа е мирисот на моето детство, а овде е сапуницата за која сега ќе ви раскажувам. Добро, Матеја. И одиме понатаму, значи забавата најдосна заврши и штета што не можеше да потрае подолго, бидејќи сите дечиња требаше да се вратат дома и требаше да се подготват за наредниот училишен ден. Но, пред заминување, тие задолжително влегоа во тоалетот да си ги измијат рачињата. И затоа мијајќи си ги рацете и кажа на Мила: «Ти благодариме што и нас не повика», рекоа сите еднокласно. А таа им кажа: «Ви благодарам и вам што дојдовте и што ви го разбавивте денешниот ден. Беше многу весело и многу забавно». Со жал и макна Мила со раката и ги испрати сите до влезната врата. Ете така помина денот на Мила, заедно со нејзиното друштво во нејзиниот дом со големата роденденска торта, а ја ден денеска го имам под нозрите мирисот од секоја од овие стиковници. Толку за денеска, повторно ќе раскажуваме и ќе смирисаме мириси од нашето детство и во наредното издание. Чао!